Летото започна, се подготвуваат граѓаните на одмор, но на одмор носат и добра книга. Во Штипската библиотека избор за сите кои го сакаат пишуваниот збор има. За месеците јули и август библиотеката Гоце Делчев во Штип ќе работи по скратено работно време од 7:30 до 14:30 часот. Во летниот период библиотеката традиционално си работи од 7:30 до 14:30. Интерес има, се пројавуваат интереси и за слободните активности кои ги библиотеката спроведува и во летниот период, така да може да дојдат сите заинтересирани читатели да се послужат со книгите и да бидат услужени. Секако, во летниот период библиотеката Гоце Делчев Штип исто така ќе организира и летната школа за библиотекарство. Сабота нема да се работи, неработна е, затоа што намален е интересот, а ќе работи 10 дена летната школа, продолжува да си работи. Тоа се слободни активности за учениците до девето одделение. Според планот на програмата за реализација на активностите, библиотеката Гоце Делчев Штип и во летниот период ќе организира настани, како што се изложби, литературни читања, промоција на книги и така натаму.